Судењето за случајот ТНТ ќе стартува одново. Поротничката Лидија Ивановска Кочковска, чиј мандат беше истечен, но не и констатиран од страна на Судскиот совет, утрово си поднела неотповиклива оставка. Судиите кои постапуваат во предметот ТНТ, Огнен Ставрев и Осман Шабани, ја прифатиле оставката и одлучија судењето веќе утре да почне од почеток. Но останува неизвесно дали случајот ќе продолжи со читање на доказите со цел постапката да се забрза или доказите ќе се изведуваат одново. Судиите побараа да не се одолговлекува. За адвокатите кои со денови алармираа за незаконско постапување во Кривичниот суд, победила правдата. Во однос на доказите, велат ќе ја прифателе одлуката на мнозинството. Има два начина. Едниот е да се произведат доказите, второ е да се читаат. И едното и другото, како ќе одлучат мнозинството, така јас ќе го прифатам, нема да правам опструкција во постапката, зашто во интерес ни е да ја докажеме правдата и вистината. Јавниот обвинител Рустеми пак вели оти се исполнила целта на одбраната судењето да се врати на почеток. Очекува постапката да трае подолго. Мислам дека нема да се согласи одбраната да се прочитат исказите и да се одвива побрзо судењето. Има ли некоја можност? Затоа што нивна цел мислам дека беше поинаква во овој процес, за да се одолговлечи постапката и да трае можеби година и две дополнителни. Двајца обвинети не беа присутни на денешното судење, оти немале уредна документација од судот.